Добро вечер, ново издание на Вести Плюс. Вечерва разговарам со колегата новинарот Бранко Геровски. Геровски, добро вечер. Добро вечер. Секако најпрво ќе започнам со темата која што е најактуелна деновиве, а тоа е случајот со онкологија. Се вознемири целата јавност, несомнено тоа е поради тоа што бидејќи би рекла сите во фамилијата имаме по некој случај онколошки случај или болни од рак, оние луѓе кои што имаат најголеми здравствени проблеми и бараат нели на секој начин да стигнат до терапија. И вечерва исто така има протест, исто како и вчера. Денеска пред обвинителство, следен понеделник пак се најавени. Вие постојано ги анализирате, ги коментирате нели општествените случувања во Македонија, како го оценувате целиот овој случај, дали ќе добие некаков епилог или ќе биде од како оние некои други случаи секоја чудо за три дена? Па некој некаде кажа дека станува збор веројатно за најголемиот скандал во македонското здравство. Имаме ние многу скандали и сме имале во сите овие 30-тина години, но во случај дефинитивно станува збор за голем скандал, бидејќи постојат сериозни, основани сомнежи дека станува збор за трговија, за нелегална трговија за социтостатици, со скапи лекови во време кога на луѓето паталци им се потребни, а на општеството му е потребно несомнено да им пружи грижа на тие луѓе, не само на нас како нели семејства кои секогаш некој имал некој болен, туку и општеството како целина треба да покаже нели грижа, тоа е уставно право за луѓето што живеат во оваа земја. И сега се создава еден впечаток дека на дел од луѓето тоа право им е ускратено. Некои луѓе може би се богателе, вршеле буквално криминал. И ова е ситуација во која во едно нормално демократско општество во принцип треба да се случат две работи. Од една страна мора се спроведе ефикасна, брза, квалитетна истрага која ќе доведе до утврдување на вистината, евентуално до покренување обвиненија, процесирање понатамошно, и тоа е нешто со што не сме да има никаков компромис. И од друга страна, за да бидеме сигурни дека ова ќе се случи, дека нема да има притисоци врз органите на прогоно, дека нема да има, како да кажам, притисоци врз сведоци, врз луѓе кои може би ќе откријат детали за случувањата, мора да постои, мора да и предходи политичка одговорност, бидејќи треба се свати дека власта, луѓето што се на власт во оваа земја, министрите, премиерот, владата, не се одговорни само за состојбите во своите министерства внатре, туку се одговорни за состојбите вкупно во ресорите. Затоа и тие се нарекуваат ресорни министерства. Значи, ако нешто не чини во здравството, ако имаме голем скандал, ако имаме голема драма, се предпоставува дека министерот за здравство, заменикот, одговорните менаджери во соодветната институција, како велат, по дефолт, значи како чувство на лична одговорност треба веднаш да се повлечат од своите позиции, и тоа е нешто многу нормално во демократските земји што кај нас отсутствува, за жал. Реченицата која што најчесто ја слушаме деновиво откако се отвори случајот на онкологија од политичарите од власта е дека не треба да се политизира целиот случај. Премиерот имаше изјава во која кажа дека не може политичка одговорност да се бара од оние кои што веќе не се на позиција, а тие кои што се актуелните од здравството дека веќе соработуваат со истражните органи, се ставали партиска етикета на целиот случај, бидејќи опозицијскиот лидер Мицкоски рече не треба да се политизира, да се согласувам, но фотографиите кои што излегуваат во јавноста и за целата одговорност која што се префрла на раководните лица од оваа клиника, вели фотографиите говорат сами за себе. Што е политиката воопшто? Политиката е еден метод, начин на организирање на општеството. Политиката е средување на јавните работи во полисот, во градот, нели? Ви го објаснувам поимот етимолошки. Политиката е решавање на конфликтите. Политиката е област во која треба се покаже етос, треба се покаже нели некоја етика и така натаму.
Кај нас се случува една драматична ситуација, веќе се години се создава еден отпор кон политиката воопшто. Зашто? Затоа што наместо да ги решава кај нас конфликтите, ги продолжува конфликтите, наместо да ги средува институциите, обштеството, ги растура, ги компромитира и поради тоа се создава едно, се враќаме во една состојба на предполитичко обштество, во една состојба во која не можеме, како да кажам, природните конфликти кои постојат во општеството да ги решаваме организирано. И затоа мене страшно сум како екзалтиран и разочаран сушност кога слушам да не ги политизираме работите и да не ги партизираме работите. Да не ги политизираме, да не ги партизираме кога се вработуваме во институциите, нели? Да не се вработува луѓето по партиски книшки, да не добиваат тендери како членови на партиите. Но во оваа смисла за која говорам, во смисла на суштината на политиката како таква, ја велам обратно, да ги политизираме работите. Да ги партизираме. Што е ми е работа на политичарите друго и на партиите друго, освен да се грижат за обштеството, за обштествените состојби и така натаму. Ова е ситуација во која апсолутно треба да полагаат испит политичарите и партиите. Зошто да не? Зошто велиме да не се политизираат? Зошто ставаме луѓе кои се бунтуваат на социјалните мрежи, кои се жртва на апатија, кои се во еден латентен бунт, тие да ги решаваат состојбите со статуси на Facebook, со протести на кои објективно се собираат толку луѓе колку што се нели мотивирани во еден момент да излезат или и така натаму. Зошто мислиме дека така ќе се решат состојбите? Дали очекувате вистината воопшто да се дознае и како што сите споменуваат, криминалот да добие име и презиме? Би сакал, значи правам разлика меѓу тоа што го нарекуваат англичаните wishful thinking, значи она што човек го посакува и она што го предвидувам. Ја би сакал да вистината се разбира, добие вистинско име и презиме и да прво да биде како да кажам, све што се случувало во позадината на овој случај, некој да се случувало 20 години, па што? Не е битно дали се случувало 20 години. Ти си денеска на власт, ти си министер за здравство, ти си премиер, ти си обвинител. Нивна обврска на овие луѓе што ги спомнува дека да е решат ситуацијата денеска, како што е кога е поднесено барањето. Не знам дали ова се, како што велат, не знам, заради дефокусирање од некои други прашања и така натаму, јас во тие прикази не верувам. Просто не можам да сватам дека некој од ова може да има политички ќар, дека некој со ова што ќе постави едно вакво драматично прашање во јавниот дискус, дека сега тоа ќе го сврти вниманието од други прашања, ја мислам дека само зиган има луѓето што одбиваат да се соочат со ова прашање и да го решават и да се обидат да дојдат до вистината. Да, очекувам да се реши ситуацијата и да, ако не се реши, ако не се дојде до одговорност, ја мислам дека тие луѓе дефинитивно ќе изгубат многу повеќе на следните избори, било за влада, било за премиер, било за обвинители, за суди и така натаму, отколку да се обидат сега да направат нешто па да ги намалат штетите, кои се огромни. Веројатно ка се согласите дека ова не е прв случај и веројатно за жал нема да биде ни последен скандал во здравството. Каде грешиме Геровски што толку долги години не можеме да најдеме лек за здравството? Без скапи играчки. Нели? Суштината по мене е во еден период да се свати дека добар дел од здравствените услуги, добар дел од образовните услуги, што може да се препуштат во доменот на приватните иницијативи, каде што може да се сервисираат низ приватни иницијативи или преку разни видови други фондови, да се тоа стори, бидејќи на тој начин ќе поевтини воопшто обштествената грижа за пациентите, она што ние плакеме со нашиот со придонесот со здравство во конкретниот случај. Разбирам, лековите за цитостатиците се скапи. Терапиите се скапи. Обштеството презело обврска, уставна обврска да ги лечи тие луѓе, да има возможни. Во Србија неодамна на десетина пациенти, како не се лажам, деца за една многу ретка болест, им се вети, им се обезбеди лек кој кошта
една доза 2,5 милиони евра. Тие пари треба некаде. Има доста работи кои што треба. Тие треба да некаде да се најдат. Да, треба се. Тие пари треба се пронајдат со правилно менаџирање, со правилни реформи во здравството, за што постојат сили и знаење во општеството. Просто со вистинските луѓе на вистинските места може да се воспостави систем кој ќе го добиеме максимумот од она. И во еден таков систем, се што е друго девијација е работа со која ќе се занимаваат полицајци, обвинители и така натаму. Има многу што да се анализира околу оваа тема, да поразговараме малце и околу политиката. Во собранието претениците се вратија на работа, има денеска седница на која што се беше одбиено барањето на ВМРО-ДПМН од страна на Џафери да се закаже продолжение на седницата за уставните измени. Дали мислите дека зад сцената се случува нешто во однос на ова прашање? Дали се уште власта има надеж дека ќе го реализира ова ветување или оврска практично од преговарачката рамка? Да, мислам дека власта се уште негова надеж дека ќе се случи чудо, односно некој некако ќе се обиде да ги убеди претениците на опозицијата конечно да гласат за уставните промени, за вака предложените уставни промени кои а предлогот не е добар. Дефинитивно има многу аргументи зашто предлогот не е добар сам по себе, персе, настрана што и во контекстот на севкупниот сплетно околности во смисла на односите меѓу Македонија и Бугарија, тој има една друга дополнителна тежина. Јас лично мислам дека секогаш беше подобра идеја и порано, и сега е подобра идеја, наместо обиди со агресија, со политички притисоци, со евентуално трговија под маса, со клоцање под маса, да се прави обид опозицијските пратеници да се приведат на гласање, со сила да се донесат да гласат, 8 наводно треба, нели? Стално се менува таа математика. Мислите дека може пак такво нешто да се случи или да се обидат такво нешто да направат? Јас мислам дека не. Мислам дека не може, но и да се случи политичкиот процес во целина ќе изгуби многу. Решението што така ќе се прифати, не верувам дека ќе биде одржливо на подолг рок, бидејќи наскоро следат избори. Но не е добро за демократијата во Македонија ваквите работи да се решаваат на ваков начин. Има од другата страна начин како уставните измени се подобрат. Тврдам, ја не сум сретно човек кој во Македонија кој ми рече ние не сакаме бугарите да влезат во уставот затоа што ги мразиме бугарите. Нема такви луѓе. Јас не познавам такви луѓе. Може би има по некој. Но тоа не е основниот мотив. Има други проблеми поради кои не би сакал да трошам време сека да го лобирам, но предлогот не е добар. И има начин, тоа е најважното од се, има начин како да се подобри предлогот. Имало дури и предлози, ова го кажувам повеќе пати, од членови во комисијата која го подкутвувала овој текст на уставните измени, од членови кои биле номинирани од СДСМ, тие предлагале решение кое може реално да ги исфрли од аргументите, да не ги исфрли дутите од раците на они кои се против уставните измени. Така, на официјалниот нивен став е дека ова е тоа што најдобро можевме да го скроиме и тоа е тоа. Еве, дури имаат и одржуваат и владина кампања. Дали мислите дека ќе има некаков придонес оваа кампања насловена Ние сме Европа, кај граѓаните кои што и на анкетите се изјаснуваат околу 80% дека се против уставни измени, односно против актуелната преговарачка рамка? Не, нема да има. Кампањата нема да има. Затоа што ова не е недоброто. Дури во поглед на подготовката на уставните измени не е најдоброто. И кога ова го велам, не го велам само пропагандно, како што тие кои велат застанат Ние сме Европа, ова е решение најдоброто и нема подобро друго. Не, има подобри решенија. И спремен сум секому детално да му објаснам како е и всушност не морам ја да го правам тоа. Нека се ги прашаат своите номинирани членови во таа комисија која ги подготвуваше, тие ќе им кажат што треба да се направи за да уставните промени бидат прифатливи и за мнозинството македонци и за позицијата. Значи, може да се најде решение. И сега, кога може да се најде решение, кога може да се отвори јавна дебата и да се дојде до некаков компромис, зошто се тера работата преку смешни пиар кампањи? Па не е политиката сведена само на
PR и на спинови и на лаги, нели? Видовте какви лаги имаше после форумот во Блет. Кажува човек од Макрон фино дека има проблем, има различни толкувања на крај. Да. Сите тие спинови се распаснуваат, се доаѓа до вистината дека реално има проблеми во Европската Унија, која самата Унија се обидува да ги реши во овој момент. И сега после лагите што правиме? Се фаќаме во... Како и за се друго време тоа ќе покаже кој е во право и каков епилог ќе добие целиот случај со уставните измени со нашите евроинтеграции. Има многу што да зборуваме, на толку е ние времето. Ви благодарам многу за гостувањето во Вести Плюс. Благодарам, Кванта. Почитувани, ви благодарам и на вас за вниманието. Останете со канал 5, имајте пријатно вечер.